Е, имаш една минута, само нешто да ти кажам. Свадба. Многу убава работа. Ама кој е тој бе прв што му текнало да напише на поканата за свадба поклон во плик? Само пари сакате, бе. Е, јас сакам како на времето. Мене тоа поклон во плик ми нема драж. Сакам, бе, се знае, бе, од кумот фрижидер, од старосватот машина за перење, од мајката и таткото регал и спална, од бабата и дедото сервис за ручавање. И сега на прва брачна ноќ, шо брат, брат пари. Тоа порано како се враќаш дома со 100 кутии, бе. Па онака интересно ти е, те копка кој што ти донел, па почнуваш да отвараш кутии и отвараш тостер, тостер, лустер, лустер, тостер, фритеза, фритеза, тостер, тостер, лустер. Моите пред 30 години правеле свадба, јас уште имам на залиха три тостери, два лустери и една фритеза. А парите ќе ги потрошеле, ама тостерите, лустерите и фритезите остануваат вечно. Ај друг пат ќе правиме муабет.